Построги критериуми за увоз на половни возила. Од 1 јули македонците нема повеќе да ги возат извозените автомобили на европејците кои се постари од 10 години. Односно, од 1 јули се забранува внес на автомобили со Евро 3 стандард, односно постари од 2005 година. Започна со 36-ти законот со кој се предвидуваше можноста да се внесат возилата со карактеристики од Евро 3 и значи нова форма на внес на возила, лесните возила Евро 4, додека кај товарните возила овој останува во сила. Со самото тоа се покачува еден степеник погоре квалитетот на возилата и содржините на системите кои треба возилата да ги имаат во себе. Понатаму останува процедурата потполно еднаква, значи се поминува на хомологација, се добиваат документите, се доаѓа на регистрација и она позната стандардна процедура. Во плацовите кои препродаваат увезени возила има раздвиженост. Собствениците велат дека побарувачката за постари автомобили со Евро 3 била зголемена за 30% последниве неколку месеци. Велат дека граѓаните немаат доволно средства, па сакаат да искористат можноста и да дојдат до автомобил кој сепак на некој начин има солидни перформанси. Од автомото друштвата апелираат граѓаните навреме да ги завршат увозните процедури, а рокот за хомологација засега е неограничен. Тие исто така велат дека и предност е што нема да се внесуваат вакви автомобили. Со внесот на Евро 4 веќе имаме возила со подобри перформанси, со помалку лоши издувни гасови, со поквалитетни системи за функционирање, така што Евро 4 треба да допринесе во квалитетот на возниот парк кој ќе се внесе во Републиката. Инаку во пресрет на новите правила се зголеми увозот на Евро 3 возила. Според податоците на Царинската управа во првите 4 месеци од годинава биле внесени вкупно 9500 половни автомобили, што е за 3110 повеќе од истиот период лани.